bright and gay, I'll always think of you that way. I'll find you. Младиот и талентиран баритон од Битола Давор Некјак, битолската публика ќе има можност да го чуе во живо и тоа на концертот кој заедно со пианистката Горјана Стојановска ќе го изведат во рамките на Битфест. Давор неодамна ја доби специјалната награда на Лјубљанската опера на надпреварот за млади оперни таленти Зинка Миланов во Ријека, Хрватска, за улогата на Онегин. Представата ќе има премиера во Националната опера во Лјубљана за сезоната 2022-2023 година. Давор својото образование после Битола го продолжи во Хрватска и од неодамна започна да работи во оперскиот ансамбл при Хрватскиот народен театар во Ријека. Имено овој театар Давор го посетил уште во 2006 година, која посета и убавите моменти таму влијаеле токму својото образование да го продолжи во Хрватска. Изминатите години Давор полека, но сигурно ја гради својата кариера, ги поставува една после друга скалите кои водат кон успехот, скали кои му носат признание и водечки улоги во едни од најзначајните дела од класичната музика и го ставаат на листата на еден од најбараните млади баритони во Хрватска. Па така, тука се улогите во Ромео и Јулија, Животинска фарма на Игор Кулјерич, Кармен, концертите со Загребачката филхармонија и многу други. Давор беше номиниран за Хрватската театарска награда за извонредни достигнувања на млади уметници до 30 години за улогата на Пандолф. Тој беше дел и од годинешното издание, поточно 14-тото издание, на фестивалот Опера Селеста, фестивал кој се одржува во Трогир. Тоа е фестивал со големи оперски имиња како гости во предходните години. Оваа година гостуваше една од најбараните сопранистки во светот, Олга Перетјатко. На отварањето на фестивалот беа поканети 4 млади и перспективни докажани солисти, и тоа сопранот Јосипа Билич, мецосопранот Емилија Рукавина, тенорот Филип Филипович и Давор како баритон. За концертот на Битфест, кој ќе се одржи на 4 август во Палатата на уметноста Офицерскиот дом во Битола, со почеток од 20 часот, Давор изјави: «Да, конечно во Битола после 5 години, откако заминав во Загреб на студии, се радувам што конечно имам прилика да настапам во родниот град». На концертот ќе бидат изведени делата од Чајковски, Верди, Равел, Рахманинов и други. Минатата година Давор го привлече вниманието на јавноста со учеството во музичката опера под делото на Орвел, Животинска фарма. Во продукцијата и изведбата на истото учествуваат 230 студенти од Музичката академија во Загреб, Факултетот за драмски уметности, Академијата за ликовни уметности и Текстилно-технолошкиот факултет. Оперската басна на Кулјерич е комплексен проект под диригентска палка на Младен Тарбук, а во режија на Крешимир Доленчич. За изведбата нова дело Музичката академија ја доби наградата Ватрослав Лисински, која ја доделува Хрватското друштво на композитори за допринос кон хрватското музичко творештво. За оперската сцена во Хрватска Давор вели: «Во Хрватска доаѓа до природна смена на оперни генерации, која одредени директори навреме ја забележаа. Младите добиваат шанси, што пред неколку години и не беше случај, но и самата школа на Академијата во Загреб има систем кој создава многу добри млади солисти, кои веќе на крајот, а некои и порано од нивните студии, можат да застанат на сцена». Under an August moon burning above, you'd be so nice, just like pearl.